Малолетничката деликвенција е преполовена. Двојно помалку кривични дела од оваа област се регистрирани минатата година во Тетовско-Гостиварскиот регион, во однос на 2019-та. Вкупно 43 малолетници биле сторители на криминал. Тие најчесто извршувале кражби, насилство, не се придржувале кон прописите за време на епидемија и друго. Во овие кривични дела вкупно биле инволвирани 69 малолетници, односно сторители, а истите кривичните дела биле финално заокружени со 37 кривични пријави. Најголемиот број од кривичните дела извршени од малолетници лани во полог биле кражби и тешки кражби. Потоа насилство, семејно насилство, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, издавање чек без покритие, злоупотреба на платежна картица, загрозување на безбедноста во сообраќајот, тешки дела против безбедноста во сообраќајот и така натаму. Помеѓу сторителите минатата година се регистрирани и малолетници кои неколку пати го прекршиле законот. Она што е карактеристично кога станува збор за малолетничката деликвенција во поширокиот полошки регион минатата година е дека меѓу сторителите, односно малолетниците, неретко среќаваме повторници кои претходно се однесувале спротивно на законот, самостојно или како соизвршители со други повозрасни лица. Инаку, според статистиката на СВР Тетово, бројките покажуваат дека на ова подрачје во 2019 година имало вкупно 93 кривични дела од областа на малолетничката деликвенција.